29 јануари 2018 година. Сончево и топло преку ден. Со утрински магли и ниски негативни температури, најмногу до -8 степени, еве вакво време ќе биде до четврток. Маглата голем, голем сојузник на загадувањето на воздухот. Во Скопје, во Лисиче, 600 микрограми на метар кубен PM10 во сабота и недела. Значи, што е многу, многу е. Се угушија не само скопјани, туку и другите граѓани во Република Македонија. Што се однесува за времето, четврток, кон крајот на денот, према петок и во текот на денот петок, дестабилизирање на времето, врнежи од снег на повисоките места, врнежите може да се снимат и на пониска надморска височина од снег и на 500-600 метри надморска височина на ниските места дожд. Такво ќе биде времето во петок, а во сабота повторно стабилизирање на времето. Пораст на температурите. Ете такво ќе биде времето во Република Македонија до крајот на оваа недела. Толку од Метео Велес.